НЛО и што знаеме за неодамнешните 4 соборувања на објектите. Америка соборија мистериозни објекти, а еден од нив бил во близина на канадската граница. Ова се изјавите од 12 и 13 февруари 2023 година за соборувањето на НЛО објектите во февруари 2023 година. CNN објавува канадскиот премиер Џастин Трудо во саботата изјави дека неидентификуван објект бил соборен од американски борбен авион над канадскиот воздушен простор по негова наредба. Наредив соборување на неидентификуваниот објект што го наруши канадскиот воздушен простор. Норд Команд го соборил објектот над Јукон. Канадски и американски авиони биле измешани, а американскиот F-22 пукал кон објектот, изјавил Трудо. Објектот бил цилиндричен. Подоцна, во саботата Белата куќа потврди дека Трудо и американскиот претседател Џо Бајден го одобриле соборувањето, а Пентагон соопшти дека објектот првпат бил забележан над Аљаска во петокот вечерта. Соборениот објект во саботата е трет поред за една недела. Американски авиони да соборат објект во северноамериканскиот воздушен простор. Инцидентот во саботата следи по соборувањето на друг неидентификуван објект во петокот над Аљаска. Американските борбени авиони соборија 4 објекти на голема височина овој месец, вклучително и првиот случај во кој американската северна команда презеде кинетичка акција против воздушен објект во воздушниот простор на Америка. Во текот на своето речиси 65 годишно постоење, според командантот на единицата генерал Глен Ван Херк, соборувањата дојдоа последователно во текот на викендот, откако на почетокот на февруари се вклучил алармот за објект за кој Америка рекоа дека бил надзорен балон распореден од Кина. Со оглед на тоа што другите неодамна соборени објекти доправа треба да бидат јавно идентификувани, шпекулациите вклучија и прашања дали тие можеби се вонземјани или вонземски НЛО објекти. Вашингтон на 12 февруари Reuters објавува американски воени борбени авиони во неделата собориле октагонален објект над езерото Хурун, соопштил и Пентагон, што е најнов инцидент откако сомнителниот кинески балон за наблюдување ги ставил северноамериканските безбедносни сили во состојба на висока готовност. Тоа било четвртиот летечки објект што бил соборен над Северна Америка со американска ракета за нешто повеќе од една недела. Генералот на американските воздухопловни сили Глен Ван Херк, кој е задолжен за заштита на воздушниот простор на Америка, им изјавил на новинарите дека војската не можела да идентификува кои се трите најнови објекти и како се движат нагоре или од каде доаѓаат. Само изјавил: ние ги нарекуваме објекти со причина, рече Ван Херк, шеф на Северноамериканската воздушна одбранбена команда НОРАД и Северната команда на Америка. Ван Херк исто така рече дека нема да ги исклучи вонземјаните или какво било друго објаснување. Ги дозволам на разузнавачката заедница и на контраразузнавачката заедница да го откријат тоа, рече тој. Замислете ваква објава дали би била можна од некој висок позициониран човек во војската пред неполни 10 години и како ќе завршил за ваква јавна изјава како оваа и на прашањето дали може да се вмешани вонземјани. Он изјавува: јас не исклучив ништо, американскиот генерал не ги елиминира вонземјаните и дека се зголемуваат НЛО видувањата се повеќе низ светот. Тој дополнително кажува и потенцира: нема да ги исклучам вонземјаните. Тој исто така потенцира: нема да ги категоризирам како балони, рече Ван Херк. Ние ги нарекуваме објекти со причина. По наредба на претседателот Џо Бајден, американски ловец F-16 го соборил објектот во 14 часот и 42 минути по локално време над езерото Хурон, на границата меѓу Америка и Канада, изјавил портпаролот на Пентагон бригадниот генерал Патрик Рајдер во официјалното соопштение. Американски борбен авион соборил високолетечки објект над езерото Хурон во неделата откако прелетел во близина на чувствителната воена локација, соопшти Пентагон. Пентагон сега се обидува да ги добие остатоците од секој од 4 соборувања, во обид да дознае повеќе за технологијата и објектите.
што продирале во северноамериканскиот воздушен простор. Ван Херк призна дека војската е збунета. Пентагон и директорот на националното разузнавање имаат постојан преглед на стотици инциденти со НЛО, документирани во последниве години. Иако не представувале воена закана, објектите би можеле потенцијално да го попречат домашниот воздушен сообраќај, бидејќи се движеле на 20.000 стапки, а тоа е 6.100 метри височина, и можеби имале способност за надзор, изјави Рајдер. Се чинело дека објектот е со октагонална структура и со конци кои висат, но без видлива носивост, изјавил американскиот официјален представник кој сакал да остане анонимен. Се верувало дека објектот е ист како оној неодамна откриен над Монтана во близина на чувствителните воени локации, што предизвикало затварање на воздушниот простор на Америка, соопшти Пентагон. Војската ќе се обидела да го земе објектот соборен над езерото Хурон, за да дознаела повеќе за него, изјави Ван Херк за новинарите. Тој рече дека најверојатно паднал во канадските води. Инцидентот покрена прашање за бранот необични објекти кои се појавија над северноамериканското небо во последните неколку недели и ги зголеми тензиите со Кина. Ни требаат факти за тоа од каде потекнуваат, која е нивната цел и зошто нивната фреквенција се зголемува, рече американската представничка Деби Дингел, една од неколкуте пратеници од Мичиген кои аплаудираа на војската за соборувањето на објектот. Во петокот објект бил соборен над морскиот мраз во близината на Детхорс, Алјаска, и друг објект бил уништен над канадскиот Јукон во саботата, а инспекторите се уште трагаат по урнатините. Безбедноста на граѓаните е наш врвен приоритет и затоа донесов одлука тој неидентификуван објект да биде соборен, изјавил премиерот Џастин Трудо за новинарите во неделата. Северна Америка се чуваше од воздушни упади по појавата на белиот привлечен кинески воздушен балон над американското небо. Претходно овој месец, тој балон, кој бил голем како 3 автобуси и доволно висок, американците ги обвинија Пекинг дека го користат за шпионирање на Америка, и тоа предизвика меѓународен инцидент што го натера државниот секретар Ентони Блинкен да го прекине планираното патување во Кина. Представниците на Пентагон изјавија дека од тогаш повнимателно го надгледуваат радарот. Се чини дека стравувањето од надзорните органи ги натера американските власти на висока готовност. 2 пати во 24 часа американските власти го затворија воздушниот простор, само за кратко време потоа повторно да го отворат. Во неделата Федералната управа за авиација накратко го затвори просторот над дезерото Мичиген. Во саботата американската војска пушти борбени авиони во Монтана за да истражи радарска аномалија таму. Белата куќа соопшти само дека неодамна соборените предмети не личат многу на кинески балон. Нема дефинитивно да ги карактеризираме додека не ги вратиме остатоците на кои работиме, рече портпаролот. Канадските колеги кои се обидуваат да го спојат она што беше соборено над Јукон, може да имаат своји предизвици. Територијата е ретко населен регион во далечниот северозапад на Канада, кој може да биде брутално студено во зима, но температурите се невообичаено благи за овој период од годината, што може да ги олесни напорите за собирање на деловите. Еве кога и каде се случиле тие инциденти. 12 февруари, езерото Хјурон, локација и надморска височина, објектот бил околу 6100 метри, издигнувајќи се во близината на источниот дел на горниот полуостров на Мичиген. Соборен над езерото Хјурон на околу 15 наутички милји источно од горниот полуостров, изјави Ван Херк, големина и облик, представен како октогонална структура со конци кои висат, но без забележлива носивост, изјави висок представник на администрацијата на Бајден. Што го соборило? F-16 испукал проектил AIM-9X 11 февруари, Јукон, Канада, локација и надморска височина, приближно 12.200 метри, во централниот канадски Јукон по преминување на границата од Алјаска. Соборувањето се случило на околу 150 км од границата на Америка и Канада. Раните индикации покажале дека овој објект е потенцијално сличен на оној соборен кај брегот на Јужна Каролина, изјавила канадската министерка за одбрана Анита Анант, додавајќи дека е помал по големина и цилиндричен.
што го соборило F-22, истрелал ракета AIM-9X, изјави Рајдер, прес-секретар на Пентагон. Наведена причина, објектот незаконски навлегол во канадскиот воздушен простор и представувал разумна закана за безбедноста на цивилниот лет, изјавила Ананд. Канадските сили сега ќе ги обноват и анализираат остатоците од објектот, изјавил канадскиот премиер Џастин Трудо. Напорот ги вклучувал Кралската канадска конјаничка полиција и канадските сили за специјални операции, при што FBI делувал како врска. 10 февруари, брег на Алјаска, локацијата и надморската височина била на 12.200 метри над заливот Прудо долж северниот брег на Алјаска. Америка собориле објект над Алјаска. Владата се уште не знае што е тоа. Национално обезбедување. Големина и облик. Објектот бил со големина на мал автомобил, изјавил Рајдер на новинарите, додавајќи дека не бил сличен по големина или форма на балонот за надгледување на голема височина од претходниот викенд. Што го соборило? Повторно F-22 истрелал ракета AIM-9X Sidewinder. Наведена причина, представувал разумна закана за безбедноста. Активностите се случувале на морскиот мраз, како што е дозволено од временските услови на Антарктикот, ограничената дневна светлина и другите услови, соопшти во саботата Северната команда на Америка. Исто така, другиот објект, кој бил соборен, се проценувало дека објектот е висок до 61 метар. За носивоста Ван Херк изјавил, тоа би го категоризирал како млазен авион со големина, можеби на регионален авион, локација и надморска височина. Објектот преминал голем дел од континенталниот дел на Америка, пред да биде соборен во близината на Миртл Бич. Тој летал помеѓу 18.000 и 20.000 метри. Што го соборило? F-22 Raptor со помош на проектил AIM-9X Sidewinder. Напор за обновување. Некои остатоци од објектот биле собрани на површината на Атлантскиот океан. Нуркачи и возила на далечинско управување исто така биле користени за извлекување на дополнителните остатоци од морското дно. Според Американската северна команда, FBI бил вклучен преземајќи го чувањето на остатоците додека се изнесуваат на брегот. Во четвртокот утрото воздухопловната база за слетување на Американската морнарица во основа Хаверкрафт со голем капацитет се паркирала на плажата за да добие низ за залихи и храна за екипажот. Доколку ви се допадна видеото, ставете subscribe или претплати се, кој е потполно бесплатно. Оставете еден лайк или пишете во коментар, доколку сакате видео на некоја тема. За вас може ништо не значи, а за каналот значи многу и би ми било драго да го прочитам и вашиот коментар. Ви благодарам за вашето одвоено време.